на месец и половина пред крајот на првото полугодие. Дел од основците без учебници. Пробиен е рокот кој го најави Министерството за образование за конечно да почнат да се печатат учебници за прво, второ, четврто и пето одделение. Учениците се уште учат од привремените наставни материјали. Од ресорното министерство со ново ветување. Ова или следната недела ќе ги спечатат и испорачаат најголем дел од новите учебници. Ова и следната недела печатење и испорака на најголем дел од новите учебници за прво, второ, четврто и пето одделение на сите наставни јазици. Станува збор за над 20 учебници за кои нема жалбени постапки по наставни предмети за овие одделенија и тоа на сите јазици на кои се изведува наставата во основните училишта во државата. Професор Владо Димовски од Прогресивниот синдикат за образование при ССМ за телевизија 24 вели дека до квалитетно образование не се стигнува со прикрпени материјали и помагала. Очекува недоследности и во новите учебници, бидејќи како што вели политиката е длабоко навлезена во образованието. Проблемот во Македонија е што ние во бирото за развој на образованието кое е столбот на образованието, кое треба да биде столбот на образованието во Македонија, не е веќе биро за образование. Онаму каде што политиката ги диктира програмите за образование, тука образование веќе не може да има. Има многу стручен кадар во бирото за образование, значи многу стручен кадар, но тој стручен кадар кога е изложен на политички притисоци не може да даде свој квалитет. И токму заради тоа вака ние тапкаме во место и сме на дното дури и под дното со образование. Она што сега се подготвува, исто така ќе биде со многу паленки со некоја си модерна историја и така натаму која овие деца нивните родители не ја учеле и не ќе можат да им помогнат. По многу недоречености и пробиени рокови, дали учениците ќе ги добијат новите учебници останува да видиме. Се поизвестно е дека ова полугодие за акумулираното знаење ќе бидат оценети од заменските материјали. МОН пред еден месец ја објави фирмата Европа 92, која ќе ги печати учебниците, а го добила тендерот според условот за најниска понудена цена.